Ова е практично крај на една македонска музичка епоха, за жал. Просто не ми се веруваше и уште не ми се верува дека Владо почина, он беше релативно млад, 65 годишен. Владо почина, он беше релативно млад. Само да го уредам звукот. Значи, стварно, сѐ уште ми е нејасно. Бог да го прости, Спасо, вечна слава, Бог да го прости. Трајче Неделков, нека почива во мир. Значи, не ми е јасно, јас со Владо лично се познавав. Кампањата за локалните избори во, сега ќе ви кажам, во 2013 пееше за ВМРО, имаше така еден караван, Елена Ристевска, Владо, Калиопи, мислам дека беше и Каролина. И тогаш правевме така поинтензивно, бидејќи на повеќето од тие митинзи, таа кампања одев, тоа пред да дојдам во оваа денешна ситуација, да немам никаков контакт со мојата партија поранешна и пред да се најдам на суд од нив. Да, Павел, он пееше и во 1994. Пазите, пред 32 години го памтам во кампањата кога беше со Љубиша Георгиевски кампањата. Да. Поминаа многу години, он тогаш, 94-та беше цел со црна коса. После не знам како му повеле нагло косата. Колку што знам, живееше во Гевгелија, повлечен живот.